Секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ е на власт, Тетово е фрлено на нозе. Еднаш ни донесоа војна, сега сакаат да не остават заглавени за навек во нивната преродбеничка кал. Почитувани пријатели, овде не сме само да зборуваме за проблемите, овде сме да кажеме дека новата влада на Социјалдемократски сојуз на Македонија има решенија и дека тие решенија од 5 јуни ќе ја променат Македонија. После 5 јуни во Македонија нема да ги решиме сите проблеми, бидејќи тоа е невозможно. Не сакаме да ветиме чуда, бидејќи сакаме да бидеме чесни пред вас. После 5 јуни ви ветуваме чесни луѓе, ви ветуваме чесна влада и гарантираме чесна држава. Стоиме за тоа со чист образ, со кренато чело и ви гарантираме дека после 5 јуни криминалот ќе се гони, а корупцијата ќе се казнува. Три дена цела Македонија се чуди и се прашува зошто Груевски упорно и толку упорно бега од ТВ дуел со мене. Почитувани граѓани, сега ќе ви кажам зошто. Груевски е до гуша во кал околу криминалната приватизација. Ќе мора пред цела јавност да го признае фактот дека тој го стави потписот на договорот за продажбата на Окта, криминалот на деценијата, на векот во Македонија. Ќе мора да признае дека неговиот потпис стои на Фесал 2 аранжманот од 2002-та, кога со еден аранжман беа затворени 36 големи фирми во Македонија, а десетици илјади работници останаа на улица. Затоа тој нема никогаш да прифати ТВ дуел со мене, нити со било кој од вас. Затоа што има гревови од минатото, затоа што резултатите на преродбата се катастрофа, затоа што нема ни идеја, ни цел за иднината на оваа земја. И затоа, ајде сите заедно на 5 јуни да донесеме одлука со која ќе се гордееме. Ајде на 5 јуни сите заедно да извојуваме една голема победа. Победа за сите нас, победа за Македонија.